Почитувани граѓани, почитувани новинари. Владата, предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев, продолжува со вистинска грижа за сите граѓани. Продолжуваме со мерки и политики кои го подобруваат економскиот стандард на граѓаните и ја намалуваат стапката на невработеност. Во таа насока е и оперативниот план за активни програми и мерки за вработување, кој за оваа 2021 година е димензиониран на 1,5 милијарда денари, односно околу 24,5 милиони евра. Со овој оперативен план ќе бидат опфатени 10.279 лица. Една од главните цели на оперативниот план е различни ранливи категории на невработени лица, млади лица, жени, лица со попреченост, лица кои ја загубиле работата поради корона кризата, побрзо и полесно да пристапат на пазарот на трудот и да добијат вработување. Истовремено, преку мерката Економија на грижа, односно преку обука и вработување на лица за услуги на грижа во заедницата за лица со попреченост и лица со хронична болест, се обезбедува обука за невработени лица за стекнување стручни квалификации и вештини. Со оваа мерка опфатени се 150 лица кои во следните 10 месеци ќе обезбедуваат грижа за лицата со попреченост и за лицата со хронични болести и за тоа ќе добиваат месечен надоместок од 30.780 денари. Невработените лица и работодавачите веќе можат да аплицираат за програмите и мерките за вработување за кои веќе се објавени јавните огласи, односно за програмата Самовработување, мерката Субвенционирање на плати, програмата Практикантство, мерката Обука на работно место за познат работодавач и програмата Јавни работи. Ги повикуваме сите кои ги исполнуваат критериумите да се пријават и да бидат опфатени со некоја од мерките и програмите од оперативниот план. Како одговорна партија, продолжуваме со мерки и политики за поддршка за креирање на нови работни места и зголемување на вработливоста на лицата кои се невработени. Грижата за сите, а особено за најранливите, продолжува уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.